На фреквенцијата на 1 ТВ сте, гледате Отворено студио со мене Ацо Кабранов. По наредниве 30 на минути нема да зборуваме за она што е вест на денот, односно позитивниот извештај на Европската комисија за напредокот на Република Северна Македонија на патот кон Европската унија, почетокот на преговорите за полноправно членство, туку за фамозните бомби. Не стивнаа бомбите од Илија Громовник. Еве денеска веќе има нови бомби. Тоа се бомби кои што се појавија се однесуваат на членови на ДУИ и една од бомбите е за разговор меѓу Мјалков и Гордана Јанкуловска. Министерството за внатрешни работи се огласи попладнево, кажа дека е познат кој ги ставил на Фейсбук бомбите и дека истиот ќе сноси одговорност за тоа. Претходно ДУИ жестоко реагираше дека Министерството не си ја врши работата и не ја контролира состојбата со бомбите од прислушкувањата. Илија Громовник е сосема друго дел од она што објави 3 или 4 бомби беа од прислушуваните, но последната онаа која што предизвика највеќе реакции во јавноста, предпоставувам и заради личноста за која што се работеше, е за Павле Богоевски. Вечерва тој е во студиото на 1 ТВ. Павле, добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Еве, јас најавив дека извесен анонимен Илија Громовник преку рускиот Фейсбук ВКонтакте објави неовластена снимка. Таа не е дел од бомбите барем така јас мислам дека тоа не е од прислушуваните, туку е бомба која од твојот Фейсбук прочитав, снимена негде 2-3 месеци пред да биде објавена. Како ти во првиот момент кога ја слушна бомбата, како реагираш? Па се разбира, во првиот момент размислував како да им биде реакцијата и после една вечер размислување се одлучив на тоа дека треба да излезам во јавноста и да си ги кажам фактите. Да, веќе те прозива, одредени портали те прозива, ете Павле Богоевски кјути, не се огласува, ти се огласи прво на Фейсбук. Да, прво напишав на Фейсбук, после тоа дадов изјави за два национални медиуми, мислам, со истата содржина од тоа што го напишав на Фейсбук. И после тоа денот го помина во полициската станица Центар, само пријавувајќи ги моите постапки, но и нелегалното снимање. Тоа одењето сам да се пријавиш во полиција е твоја лична одлука или ја донесе во согласност со пријатели, со колеги? Не, тоа беше исклучиво моја лична одлука. Не се консултирав со правници, не се консултирав со политичари, од проста причина што работа на правниците да го гледат најдобриот интерес на клиентот, политичарите ги гледат политичките приоритети, а мојата работа, односно моите приоритети беа отчетноста и искреноста. Имаше на Фейсбук реакции од адвокати, од јавни личности кои што ти замераа што сам си се пријавил и од содржината на тоа што си го кажал, па имаше во стилот наместо пола јагне, пола ова, пола она, но ти реши да кажеш... Најдобро намерно ги примив нивните совети, но како што реков преска, работата на адвокатите да се грижат за најдобриот правен интерес на клиентот што би го застапувало, а правниот интерес е да не одговара тој човек. Кај мене прашањето на кривична одговорност дали ќе следи или нема следи воопшто не беше буква во равенката, условно кажано. Целиот свој живот јас постапките што сум ги правил во јавноста никогаш не биле со ни малку избегнување на одговорноста која што следи од тие постапки. Доказот за тоа е процесот кој што се водеше против мене во Скопскиот кривичен суд за боењето на зградата на Министерството за култура. Доказ за тоа се 40-тината, мислам дека си повеќе прекршечни пријави кои што ги имам. Приведувањата неколку пати, доказ за тоа дека не бегам од кривично правните последици на моите постапки е искреноста која што, односно зборовите кои што ги кажа веднаш по самиот настан мојата изјава.
Така да, кривичната одговорност ја прифаќам во целост и добар дел од причината за моето заминување од собранието беше токму тоа да не дозволам мојата претеничка функција или начинот на кој што претеничката функција е перцепирана во јавноста да биде пречка во постапувањето на органите на прогонот. И тогаш ги повикав и сега уште еднаш ги повикувам целосно да истражат работата и целосно да ја утврдат мојата евентуална одговорност, но и одговорноста на тие што противправно снимале и тие што противправно ја проширија таа снимка потоа. Јас ги следев колку што можев да ги следам реакциите веднаш по твојата објава и твоето признание за што се работи, дека се работи за масло од канабис, за лечење на твој близок од семејството. Малку ме зачудија таа жестина на реакции, морам да признам дека голем дел беа негативни. Беа негативни и факт е дека на снимката не се споменува дека е масло од канабис. И очекувано е дека политичките опоненти па и добар дел од јавноста нема да... Не беа само политичките опоненти. Да, тоа сакам да кажам, па и добар дел од јавноста ќе имаат поинаков став за содржината на таа снимка и јас сум свесен дека никогаш нема можем да докажам дека станувало збор за масло од канабис, ама не можат ни тие да докажат дека станува збор за нешто различно. Со дел од вака пријатели некои кои што морам да признам дека не ја оправдуваа постапката, ги прашував добро зошто така, па велат затоа што Павле не е оно истиот Павле од Шарената револуција, стана арогантен, веројатно позицијата пратеник малку го занесе. Има ли вистина во тоа? Што мислиш? Се преиспитали ти себе си? Да, се преиспитав многу себе си, ама ова не се преиспитувам само сега по настанот, се обидувам да се преиспитувам во изминативе 2 години. Се разбира дека не сум истиот, никој од нас не е истиот што бил пред 2 години, а камо ли па човек на кој што му се случиле промени во животот како што ми се случија на мене. Зборувам за политичкото активирање, зборувам за зголеменото изложување пред јавноста и така натаму. Јас не се гледам себе си како арогантен и мислам дека луѓето кои останале во комуникација со мене овие 2 години може да го потврдат тоа. Ама да, не ми е ни убаво што добар дел од моите пријатели можеби ме почувствувале како арогантен и се надевам дека ќе имам прилика да го променам тој став. Што е од твоите колеги, на колеги мислам од пратениците, некако молчаа на Facebook, немаше никакви реакции? Не би рекол дека молчаа, значи имаше реакции од неколку колеги, професорката Ременски многу жестоко ме бранеше уште пред самото заминување од собранието. Официјалните ставови на пратеничката група и на владата беа започети за поздравување. Прво, нели дека законската работа ќе се расчистат институциите, а моралната и етичката одговорност е индивидуална работа за која што владата нема место да му кажува на собранието, па дури ни еден пратеник на друг. Се поставува прашањето колку можам јас на било кој друг пратеник или било кој друг пратеник да ми зборува на мене за моето индивидуално сваќање што значи пратеничката функција. И па дури во втората фаза кога премиерот одговори на прашање и рече дека дека функцијата си ја вршиме како што треба да си ја вршиме, тоа што го правиме во нашето приватно време, наша приватна работа. Јас морам да кажам дека не можев да очекувам поголема поддршка, да речеме тоа. Значи, да, имаше луѓе што очекуваа дури да излезат у моја одбрана луѓето и така натаму, ама ние не сме група на луѓе која што само за да зачува нечија функција или за да спаси нечiji имидж, ќе се стави во агресивна кампања на одбрана, на што знам, можеби ширење лажни вести или што и да е. А на крајот од денот и јас отворено си излегов одма, сами си признав што е работата, односно и не им дадов многу место на луѓето за одбрана. Овде има постапување спротивно на законот, именно купување на масло од канабис незаконски. Прашање е дали има кривично дело, тоа ќе се изјаснат органите на прогонот, но исто така и прашање беше дали самото сторување на каков било незаконски чин не представува контрадикторно со вршење на претеничка функција, односно со вршење на највисоката функција во државата, сега не го земам во предвид председателот, ама претеничката функција е функција на директно представување на граѓаните кои што ве гласиле на нивната волја изразена во законски текстови во однесување во собранието. Па да, и со право беше поставено прашањето дали може пратеник, поготово пратеник кој што се залагал за правда, за еднаквост пред законите, за правна држава и владењето на правото, дали може пратеник да го има истиот легитимитет
понатаму во вршењето на својата функција, откако сам излегува и признава дека сторил нешто противзаконско. Што и да е тоа Тоа го противзаконско? искалкулира пред да одиш Ви во кажам, полиција што бидејќи видите, да, настаните се случува многу брзо по објавувањето на снимката и се разбира кај мене мислите и савовите не се во одеднаш, туку еволуира. Се трудев и да се консултирам колку што може да се консултирам. Еволуира самите ставови, но повторам во моментот кога бев во полициската станица, кога се само пријавав, кога сватив колку е па и смешно тоа да и си викам што сега па ја ќе искочиш во јавност и ќе се држиш за функцијата, ќе негираш, ќе се глупираш. Не, има и поважни работи од функцијата, вредностите ми ги другото, принципите ми ги другото. Ама остана тоа последното, остана добро, одлучив да се повлечам од функцијата и прашањето е што сега, како тоа да се изведе. Како што кажав и самиот говор, во завршна фаза беа реформите на Законот за Агенцијата за национална безбедност, односно реформите на тајните служби. Јас како криминалист и како активист токму против злоупотребата на власта преку тајните служби, имам голем личен интерес во тој процес и сакав да го истерам до крај. Тоа е едната работа, втората работа мислам дека начинот на соопштување на одлуката за заминување од собрание на самата комисија им даде совршен одговор на хајката која што опозицијата ја водеше против мене цела недела. Повторувам, барањата за оставка не беа само од опозицијата, имаше многу луѓе кои што или биле дел од борбата, да. Право на став. Секој има право на став и ја многу гласно ги слушнав тие ставови, многу има голема улога во утврстувањето на мојот став. Ама па на крајот на денот јас себе си се гледам како политичар на новата генерација. Така да, иако оставката значи можеби значи завршување на функцијата пратеник и кариерата во институциите или во собранието, самиот термин на политичка кариера денеска не значи нешто што значеше порано. Ние не сме за политика заснована на функционери кои што се толку цврсто зацементирани на своите функции, што често својата функција чуваат на сметка на вредностите и принципите кои што би требало да ги застапуваат. Ние сме генерација на политика на вредности и принципи, па во тој смисол политичарите, функционерите се само алатка кон тие вредности и принципи и така мојата кариера ќе заврши во тој момент кога ќе заврши битката за тие вредности и принципи, без разлика дали таа битка ќе биде институционална или вонинституционална. За мене функцијата никош не беше главната цел. За мене функцијата беше само средство во борбата за тие вредности и принципи кои што ние ги застапувавме. А ако ништо друго, случајот со Илија Громовник покажува само дека таа борба мора да продолжи. Значи не се согласуваш со констатацијата дека Илија Громовник му ја запечати професионалната кариера на Павле Богоевски? Не може Илија Громовник да ми ја запечати на мене мојата професионална кариера. Мојата политичка кариера доаѓа од граѓаните кои што ме гласале, доаѓаат моите соборци и соборки, доаѓаат моите пријатели. Тие се тие кои што треба да кажат кога мојата политичка кариера завршува, не Илија Громовник. А случајот со Илија Громовник, кој што реков, е само аргумент во тоа дека борбата мора да продолжи. Ние мора да си поставиме неколку многу значајни прашања од безбедносен аспект. Дали Илија Громовник е еден човек или станува збор за група на лица кои што организирано действуваат со цел јавното мислење да го користат само за дестабилизација на политичките процеси и политичката клима во државата. Ние треба да си го поставиме прашањето дали се уште се преземаат мерки за следење на комуникација или преслушување на актуелни функционери. Ние треба да си го поставиме прашањето дали некој друг можеби располага со снимките кои што беа објавувани како бомбите. Треба да си го поставиме прашањето како тие луѓе ги користат тие материјали. Дали тој материјал е да речеме нов материјал. Мене не го искористија за оценување, но дали ако снимаат ваков разговор некој друг функционер кој што не е предмет на јавен интерес, не е, да речеме, разговор во кој што е очигледно дека нема кривично дело, ајде да речеме кај мене, ќе се изјасна допрво органите на прогонот дали има или нема. Но еве да кажеме некој пратеник или некој министер или функционер зборува со љубовница, зборува со љубовник, приватен разговор кој што нема кривично дело, може да биде многу штетен за животот на човек. На запад објавуваат. Знам дека објавуваат на запад, но прво не мора да бидеме како нив во секој поглед, вклучително и погледот на хаотичност на нејавниот дискурс. Второ, мислам дека нашата јавност може да биде доволно зрела за да свати до каде оди јавниот интерес, од каде започнува приватниот живот. Ама трето и безбедносно релевантното прашање во целиот случај е како таа мрежа на луѓе ќе ги користи снимките, бидејќи видат. Јас сум прв. И кога? Како и кога? Јас сум прв кој што ќе ви рече дека доколку има јавен интерес, таа снимка треба да го види светлото на денот.
Ама дали прво треба да се обидеме во институциите да видиме дали ќе добиеме правдата или директно треба да отидеме во јавност. Бомбите кои беа објавувани бидејќи институциите молчаа на очигледните злоупотреби, на очигледните индиции кои што постоја во реалноста за сторените кривични дела. Овде имаме директно објавување во јавност и ставање на јавен тапет и на јавен линч. И ти не сакаше да го повториш тоа што тие го правеа лепено монтирано, туку директно отиде и призна дека е точно. Што ти значише тоа? Ти значи ли нешто тоа Илија Громовник, Букурешт? Будимпешта. Не верувам, значи добро, тоа може Ова е пред локацијата на објавување на видеото е насловена како Будимпешта. Дали не е некоја порака? Да, јас го садив како порака. Бидејќи Без разлика дали стварно од Будимпешта е, без разлика од каде е, без разлика од кога е. самиот збор Пораката Будимпешта беше ставање у контекст за седницата, за предстојната седница на Комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања. Беше објавена истиот ден или ден подоцна кога беше објавено во јавност дека председателот на Собранието ми известил мене како председател на Комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања дека се изминати 6 месеци дека треба веќе да закажам комисија. Така да дека се изминати 6 месеци Груевски треба да му се земе мандатот. Да, тоа е. И го примив како порака. И тоа беше добар дел од причината зашто одлучив да чекам до самата седница на таков начин да ја соопштам мојата одлука за публикувањето. Бидејќи буквално сакав да им ја превртам наративата на глава и мислам дека тоа го исполнив. Односно, како што реков во самиот говор, сега веќе не е прашањето за мојот легитимитет и тоа дали треба да председател на комисија или пратеник во собрание, сега е прашањето дали ВМРО ДПМН ќе има дел од таа етика и одговорност која што ги расфрла во сите пресконференции ќе му го земат мандатот на Никола Груевски. Вчера имаше мало охрабрување од извршниот комитет кога рече дека пратениците треба да гласат согласно уставот и законите и да проверат дали се исполнети законските услови, а за тоа на Никола Груевски да биде одземен мандатот. И да, добар дел од јавноста се израдува. Но јас имам повеќе искуство. Јас не го протолкував, така да бидам искрен. И тоа во моите очи значеше дека ВМРО ДПМН ќе се обиде на еден начин каде што ќе го представи отсутството на Никола Груевски како законски. А тоа денеска на комисијата го потврдија со небулозните изјави дека бегството на Никола Груевски е всушност оправдано отсуство и дека тој ќе го пријавил своето отсуство, ама пратничката група на СДСМ не дозволувала он да го пријави своето отсуство. Прво не. А бегството на било кој човек не може да биде оправдано отсуство. Ќе биде оправдано отсуство ако он е во затворите и се ослужува својата затворска казна, а не ако е во бегство од органите на прогонот. Второ, не е пратеничката група на СДСМ или било која пратеничка група во Собранието, таа што одлучува кој оправдание за отсуство е оправдано, кој оправдание не е. Тој е председател на Собранието Талат Џафери. Они не сакаат да се замерат со партијата со која што еден ден сонуваат дека повторно ќе коалицираат. И поради тоа вината цела е префрлаат на пратеничката група на СДСМ, обидувајќи се да се скријат зад целата небулоза за политички прогон против Никола Груевски. Мислам, тоа е надвор од секаква рационална. Ајде да се вратиме пак на Илија Громовник, на таксистот. Павле, гледаш ли својата вина од таа комоција во такси да водиш таков разговор на телефон? Не, вина не, гледам одговорност. Значи вина, ова ќе го кажем и пред целата јавност, може безбедност имаш ова сега ќе го завршено. кажем пред целата јавност и може да повторно да ми судат ако сакаат, се надевам дека луѓето што работат со пиар нема ми се наљутат. Вина ја не гледам во мојата постапка, ни на набавката за маслото од канабис, ни на мојата што си дозволил неодговорност тоа во во таксито. такси. Гледам одговорност. Значи на крајот на ден, без разлика дали се чувствувам виновен или нешто сум набавил масло за канабис, за таа лично се би направил и многу повеќе, би направил се што е потребно. Ама без разлика дали се чувствувам виновен или не, на крајот на денот дека морам да бидам одговорен. Одговорен пред системот на кривичната правда, одговорен пред граѓаните кои што ме гласале. И моето полекување од собранието беше обид да поставам стандард на второто поле на одговорноста, односно моралното и етичкото поле, одговорноста пред граѓаните кои што ме гласале. Не се чувствувам за виновен, бидејќи виновен значи дека одговорен се чувствувам, не требаше да се опуштам толку во такси. Не треба никаде да се опуштам, не со секој што сум бил природен човек. За жал зборувањето повеќе од колку што треба, некои луѓе го сметаат за моја мана. Јас во одредени ситуации го сметам и за доблест, бидејќи преку глава ми од политичари кои што хируршки ги мерат зборовите, изјавите и дозираат се што презентираат во јавноста. Ама вина не чувствувам. Ти во изјавите кажа дека не се сеќаваш кој е таксистот кој што евентуално те снимал.
Убеден си дека те снимал таксистот? Во овој момент немам причина да верувам во било што поинако. Значи, во овој момент немам причина да верувам дека на друг начин се снимани. Не се слуша гласот на соговорникот, иако може да биде одстранет. Звучи како да е од страна снимано и така натаму, а мислам дека истрагата во начинот на изработка на снимката во најмала рака треба да содржи вештачење на таа снимка, дали е докторирана или не. Односно работата што Никола Груевски никогаш не ја направи за неговите снимки. И треба да служи истрага и треба да содржи истрага за тоа дали јас или некој од друг од моменталните функционери се уште е можеби мета на некакво следење на комуникации без разлика. Прво не верувам дека службите следат комуникации во овој период, односно од паѓањето на Никола Груевски, ама тоа не значи дека нема субјекти кои што можеби следат комуникации во оваа држава. Така да истрагата треба да одговори на тие прашања, а повторувам, во овој момент немам никаква причина да верувам дека постои некаков поголем заговор од тоа дека таксистот ме снимал мене, па после тоа или можеби на пријатели ја дал, или можеби сакал да заработи некој денари и да ја продае снимката. Јас сум сигурен дека имали финансиска потреба и така натаму, така да гнев и лутина немам, само разочараност, да, сепак станува збрзо. Па како мислиш дека истражните органи може да откријат кој е таксистот? Знам дека шансите за тоа се мали. Значи, пазите, действието на неовластено атомско снимање и преслушување има два елементи на извршување. Технички самата изработка на снимката не е примерниот елемент. Во тоа дело објективниот услов на инкриминација, во тоа дело и добар дел од објективното битие на делото е всушност објавувањето во снимката. Објавувањето на снимката во јавност, која што не е изработена на законскиот начин. Ама повторно, за сите снимки каде што има јавен интерес, ако органите потврдат, јас сум голем поборник за тоа дека треба да се објават. Јавноста беше многу јасна во тоа дали во мојата снимка дека правам нешто незаконски има јавен интерес, рекоа дека имало и врз основа на тоа ја понесов одговорност. Ама деталите за состојбата на лицето за кое што набавува, останатите елементи од тоа, јас ќе си ги соопштам пред страните пред органите на прогонот, другото си е моја приватна работа. Приватна работа и дека не сакаш да го злоупотребуваш во јавноста, тоа. Не сакам. МВР уште чека и мислам дека нема да дочека од Русија да не би сакал да ги коментирам, сепак се уште формално сум пратеник во собранието. Сепак се уште сум формално пратеник во собранието и не би сакал да коментирам активностите на Министерството за внатрешни работи, ниту пак односите кои што нашата држава ги има со која било друга држава. Ама да, ќе ги коментирам кога ќе престанам. Се надеваш дека ќе истераш работата до крај? Ти истражните органи и обвинителството? Има повеќе начини за сузбивање на мрежата. Значи, ние прво мораме да одлучиме како општество дали мрежата која што споделува таква информација, да речеме првите бомби кои што беа, кои што има разговори помеѓу актуелни министри и така натаму. Содржината тие беше презентирана и пред антикорупцијска и пред јавното обвинителство и сите излегува со став дека нема тука кривични дела. Значи, повторно станува збор за објавување на приватни околности кои што не содржат кривични дела, кои што се имаат политичка употребна вредност во моментот која што се објаснува, која што се објавува. Значи, ние мора да земеме став дали Илија Громовник е свиркач, како што тврдат ВМРО ДПМН, што јас тврдам дека не е, или е организирана мрежа која што принципите и вредностите на јавноста ги користи против самата јавност, и со тоа ја прави предвидлив реагирач, предвидлив субјект со предвидливи реакции, а со тоа и оружје во својата пропаганда. Или и дали врз основа на тоа ние ќе се одлучиме да ја сузбиеме таа мрежа. Јас мислам дека таа мрежа треба да се сузбие. Повторувам, сите индици за кривични дела и криминал кои што беа објавени треба да бидат истражени, иако сега уште има снимки кои што не се процесираат органите на прогонот, а кои што стварно содржат индици за кривични дела и за криминални активности, треба да бидат објавени. Ама не смееме да дозволиме субјекти со очигледна политичка ориентираност да ни го диктираат јавниот дискурс до степен на тоа да диктираат на кој каква ќе му биде кариерата, какви закони ќе се носат и така натаму. Твојата морална одговорност ти сам ја реши веднаш, ја понуди оставката, таа е ковертирана и кажа дека ќе ја дадеш во архивата или каде се дава таму во собрание, тогаш кога ќе заврши гласањето за одземањето на мандатот на Никола Груевски. Но што е со другата одговорност? Премен си на некоја друга одговорност со оглед на истрагата како ќе... Да, тоа го спомнав и претходно. Се разбира. Значи тоа сето за до процени. да.
тоа сето го проценив уште пред влегувањето во полициската станица. Значи јас сум дипломиран криминалист на факултетот за безбедност. Кривично-правните последици, кривично-правно едно од обилените области, кривично-правните последици на моите постапки ми е повеќе од јасни. Во моментот, уште пред да влезам, ја бев подготвен на каква било последица што може да произлезе од моите постапки. Повторувам, за тоа лице јас би направил и многу повеќе, а не само тоа што го направи. Разбирам. И било која кривично-правна последица со задоволство ќе ја прифатам. Што велат колегите од шарените? Ти салутат ли? Ти беше една од иконите на шарените. Променливи реакции, разбирливи. Значи, и не е само сега. Затоа што ова се одразува и на шарената револуција, која што во последно време цело време на удар. Никош не било партија. Не, како движење, како... Јас никош не сум очекувал дека моите соборци ќе продолжат да ме бранат агресивно како што ме бранеле, ако јас постапувам спротивно на принципите со кои што сме ги представиле заедно. Факт е дека добар дел од моите политички чекори во собранието, од политичките компромиси кои што ги направи, не беа во согласно со принципите кои што заедно сме ги декларирале, сме ги застапувале на улиците. Значи, ама сепак во тие моменти јас имав своја калкулација, своја приоритизација. Не се согласуваат. На повеќе работи. Има неколку клучни моменти, ама повеќе работи во моето политичко однесување и работење како функционер, кој што јас сум ги направил со причини, јас стојам за тие чекори. Ама не очекувам дека тие причини, тие чекори се нешто што моите соборци би го разбрале или па не да Боже поддржале. Односно критиките тоа како ги очекував. Во ситуацијава со последниот скандал кој беше, односно скандалот со снимката, ги очекував критиките. Бев изненаден од одредени аспекти на дискусијата, но жестоки беа реакциите. Да, се разбирале. Машки ги поднесе, а? Секој. Сигурно не ти било се едно. Човечки би рекол. И сега сам на крај сакам да те прашам, размислуваш ли што понатаму? Во професијата, мислам. Да, се разбира дека размислам. Прво, сакам да одмарам малку. Бидејќи овие 2 години беа многу тешки за. Ама не планирам да престанам да се борам за вредностите и принципите, кои што реков преска, без разлика дали таа борба ќе продолжи. Не се откажуваш од политиката и од... По политиката кај нас има поинако значење, зборот политика кај нас, најчесто се мисли бркање на функции и така натаму. Под функција најчесто се мисли само на привилегија, не и на служба и така натаму. Да, ќе речем дека се разбира не се откажувам од политиката, бидејќи се сметам себе си за многу политичко битие, како и многу соборци, многу граѓани и така натаму. Ама дали битката ќе ја водам институционално или институционално? Добро, во некој од граѓанските невладините кои што има време, има и многу начини. И се потребни на Македонија и на граѓанското има многу начини за продолжување на борбата. Ама повторувам, сакам прво да одмерам малку, се посветам на себе си, на моето семејство, на моите блиски и моето здравје. Потоа сакам внимателно да ги изберам приоритетите во кои што ќе се насочам, да ги засокам ракавите и да се фрлам на работа. Така. Добро е што има оптимизам кај тебе. Секогаш. Јас верувам дека ќе го пребродиш ова. Сигурно едно големо искуство, непријатно. Овој период е лесен, тежок беше моментот до донесувањето на одлуката за повлекување од собранието, повторам, тие неколку часови. Откога ја донесов таа одлука, како се одвиваше времето, поготоа како се одвиваше времето по соопштување на одлуката во јавност, се повеќе и повеќе сум сигурен дека е вистинската одлука, па така од аспект на пребродување на ова, јас немам големи грижи. Немам што да пребродам. И многу сум благодарен за поддршката која што добив од јавноста, од делот за јавноста пред одлуката за повлекување, од делот на јавноста по одлуката за повлекување. И јас мојот чин не го гледам како по кој знае колку херојски или што е. Сакам да биде чин кој што ќе се смета за нормална практика. Не знам, јас малку бев изненаден, дури на моменти помислив, аман го распна, ако на крст го распна сега, на крај крајава. Значи, прецизноста и конструктивноста во јавната дискусија е нешто на што доправа ќе треба ние како општество да работиме. Ама очекувани бе реакциите и во голема мера засновани.
За мене не беа до толку очекувани, до толку Благодарам. од толку многу работи што се случуваат и што и треба ја би да преферирал се може би прават во поидакви зборови Македонија. во некои ситуации, може би нели, ама да, не можам да Или заверам. Агромовник за Павле беше 3-4 дена главна вест, мислам. И повеќе од 3-4 дена беше, и тоа по неколку вести во секој дневник беа, најголемиот дел во негативна конотација. Тоа беше тешко да се поднесе и така натаму, потешко за моето семејство отколку за мене, бидејќи секој еднаш кога влегува во политичкиот ринг знае на што се изложува, ама нашите најблиски не се тие кои ја донеле таа одлука, тие само донеле одлука да бидат со нас. Така да нив им беше најтешко, на моето семејство, на моите блиски. Предпоставувам, да? Да, ама вербата што има во мене многу им помогна јас да истерам преку тоа. Еве од режија ми даваат знак дека сме при крај, треба да почнат вестите во 20 часот. Павле, ти благодарам на разговорот, на искреноста и ти посакувам се најдобро и да не ти се случува повторно некој Илија Громовник. Памет у глава, се надевам. Ја верувам дека излеков неколку многу значени лекции од целиот лекцијот. Благодарам на учеството, а вам, почитувани гледачи, на вниманието со кое што не следевте.